2,5 метри длабока шахта со речиси метар вода во неа. Зјае отворена и опасна среде улица во населбата Сопотски пат во Свети Николе. Револтирани жителите оттаму реагираа дека пет месеци не можат да најдат чаре за проблемот. Реагирале до надлежните институции, до изведувачот, но и писмено до градоначалникот, но без конкретен одговор. Велат дека шахтата е сериозна закана за минувачите, особено за децата и возрасните кои секојдневно поминуваат по улицата. Апелираат на итна реакција пред оваа опасност да прерасне во несреќа. Проблемот ни постои веќе минимум пет месеци, со тоа што кога е завршено со асфалтирање на улицата, оставено е вака овај атмосферски бунар, длабок минимум 5,5, 2,5 метри, со вода некаде минимум 1 метро, несоодветно затворен е одозгоре, небезбеден е за минувачите по улицата. Загрижени сме за безбедноста на нас, возрасните, и поготово за децата. Прв пат известени се за проблемот преку лични контакти крајот на јануари месец. Ништо немаше одговор од тоа. Втор пат известен е изведувачот, исто преку лични контакти на 3 март, со образложение дека сме во право, дека е недостаток затварањето соодветно на овој бунар, атмосферски бунар, така наречен. И повторно ништо. На крајот на март, 27 точно март, известен е и написмено градоначалникот. Еве, веќе и завршува април, сѐ уште ништо нема. Еве, преку вас, како медиум, нека биде во апел до градоначалникот. Ќе му пратиме уште еден документ во скоро време. Ако и тогаш нема ништо, ќе се обратиме на повисоко ниво. За проблемот М-нет телевизија се обрати до градоначалникот на општината Свети Николе Дејан Владев, кој во разговорот потврди дека е запознат и тој и инвеститорот со случајот. Рече дека ќе разговара уште денес со истиот за да го решат проблемот на жителите. Па не е баш така како што е кажано од страна на граѓаните, ама се работи во изведувачот на терен, треба да се стави само, претпоставувам, на неколку места од капаците, валјда, на канализацијата, на шахтите. Претпоставувам во брзо време ја ќе интервенирам, сега ќе ги кажам на изведувачите, но се работи се. Има и поврзување на други домаќинства на канализацијата и тоа си праве малку да се одложат работите. Ама изведувачи си го запознат, ќе се санира и ќе се направи како што треба нормално. А ја уште денес ќе разговарам со него да ја потера работата. Сепак тие имаат рок за изведба, сѐ уште е отворен рокот. Така да ќе кажем барем да покријат, да направат нешто во моментот да не настане некој. Запознат сум со ситуацијата. Мислам дека брзо ќе биде решен тој проблем. Додека се реши проблемот, жителите привремено ја покриле отворената шахта со дрвена палета, колку да се избегне евентуална несреќа.